Благодарам. Ќе се повикам на член 70 став 2 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, кој се однесува на измените и дополнувањата на дневниот ред, а станува збор за точката број 8. Предлог закон за изменување на Законот за земјоделство и рурален развој, по скратена постапка, поднесен од група пратеници. Да се помести на место на точка број 1. Зошто? Точка 8 на место на точка 1. А зошто го кажувам ова? Прво, самата скратена постапка доволно говори за итноста и значењето од донесување на ова законско решение. Второ, морам да признаам дека законот е навистина добар и во себе содржи неколку елементи кои што се од особен интерес за сите земјоделци во делот на распределбата на зелената нафта, така наречена, и во делот на за прв пат воведената мерка, авансно исплаќање на субвенциите на земјоделците во период кога нив тоа и најмногу им е потребно. Третиот елемент на кој што сакам сите вас да ве потсетам е тоа што, доколку се сеќавате, единствено овој закон беше со 104 гласа едногласно изгласан, односно прифатено образложението од сите присутни пратеници на денешната седница. Оттаму повикувам на сериозноста на законот и воедно задржувањето на дигнитетот на Собранието. Нема да употребам имиња, за среќа во оваа ситуација, но потсетувам дека доколку навистина сме доследни во она што пред неполн час го имаме изгласано сите овде, и да го поддржиме како приоритет, затоа што претпоставам дека доколку се случи тоа да биде овој предлог усвоен, навистина и надлежната комисија за земјоделство, шумарство и водостопанство во најкратко можно време ќе биде свикана, на кој што ќе биде и ова законско решение разгледано, зашто како претставник на опозицијата се обврзувам дека и во таа ситуација ќе дадеме безрезервна поддршка на предложеното законско решение. Да скратам, предлагам точката 8 да се помести на место на точката 1. Благодарам. Faleminderit.